Скоро една година по поставувањето на камен темелникот, продолжи изградбата на мостот преку Злетовска река во близина на селото Жиганци, што беше ветен ланската пролет во текот на предизборниот период. Во моментот се поставува еден од двата носечки столбови во коритото на реката, заради што е изместен и нејзиниот тек. Објектот се гради како инвестиција на Министерството за земјоделство преку Програмата за рурален развој. Ќе биде долг 31 метар, широк 5 метри, а ќе има носивост над 15 тони. Нема информации кои се причините што изградбата се пролонгираше повеќе од 10 месеци, иако за време на свеченоста по започнувањето на градежните работи беше речено дека тие ќе завршат во максимално краток рок. Имајќи постојани контакти со жителите од тука, ние решивме преку Програмата за рурален развој да издвоиме 8,1 милион денари со цел да реализираме многу значаен проект за руралниот развој, многу значаен проект за жителите од овој крај. Покрај тоа, овој проект има и други димензии, регионални димензии, бидејќи поврзува две соседни општини, Чешиново, Облешево и општината Пробиштип. Финансиско учество од 1,5 милион денари во изградбата на мостот ќе има и општина Чешиново Облешево. Градоначалниците на двете соседни локални самоуправи пред почетокот на градежните работи минатата година се договорија со средства од општинските буџети да ги асфалтираат и приодите до објектот во должина од 120 метри од кај Жиганци и 800 метри од кај Пишица Пробиштипско. По завршувањето на овој мост ќе се добие второ патно поврзување за местното население, откако пред половина година беше изграден нешто помал таков објект на околу 200 метри низводно. Со тоа, за само година и пол, наместо импровизиран пешачки мост, мештаните ќе добијат две современи патни решенија, што им недостасуваат и на поголеми населени места.